Се додека сум премиер на оваа држава, нема да има ниту еден шатор со илегални мигранти. Напротив, ќе ја зајакнеме нашата борба против нелегалната миграција и ќе ги мониторираме нашите граници со нов проект Safe Country. Премиерот Христијан Мицкоски категорично ги отфрла гласините и обвинувањата на СДСМ дека Македонија потпишала договор со Велика Британија за депортирање на мигранти во нашата земја. Таква тема не е разговарана. Но доколку се разговара, исто така ќе биде одбиена од наша страна. Што е разговарано? Разговарано е дека заеднички ќе се бориме против илегалната миграција. И ќе се бориме заеднички против илегалната миграција, бидејќи, верувале или не, ние ја браниме Европа од Европа, бидејќи илегалните мигранти влегуваат токму од граница која што е граница со земја членка на Европската Унија. Мицкоски предупреди дека ги гледа салтата на опозицијата што ги прави на отворена сцена. За него е чудно што во отсуство на каква било идеја која што може да мобилизира и да допринесе за општествениот живот, СДСМ се фаќа за тема на која почиваат фундаменталните темелни вредности на која се темели партијата. Токму поради тоа, според него, социјалдемократите со ваква кампања имаат однапред изгубена битка. Ја ги гледам овие салта, гимнастики кои што ги прави опозицијата на отворена сцена. Прво да кажам дека не само што не е вистина, туку вака за мене претставува навистина чудно. Во отсуство на било каква идеја која што може да мобилизира или пак да допринесе во рамките на општествениот живот во Македонија, тие се фаќаат за тема која што е тотален антипод од нивната политика и природно припаѓа на политиката на ВМРО-ДПМНЕ. Претходно претседателот на СДСМ Венко Филипче најави онлајн петиција против мигранти во Македонија. Тој предупреди и на искуствата од Европа, а како што вели, европската статистика покажува дека со лошо спроведени политики на интеграција на мигранти се случуваат големи проблеми во државите и во општествата каде што тие доаѓаат. Тој нагласи дека цената на ваквите политики би била висока и повика граѓаните да се вклучат за зачувување на безбедноста на земјата. Ќе следи силна мобилизација, активност на секој ниво, у секој град, во секоја општина, во секое село. Нема да дозволиме да дојдат мигранти тука по ниедна цена. Нема да дозволиме на овој начин да се загрози безбедноста и иднината на земјата. Ние сакаме развој. Ние сакаме да сме дел од Европска Унија. Не сакаме да сме мека на мигранти. Да дојдат луѓе кои што гледаме како се однесуваат во другите земји и какви проблеми ствараат. Темата со мигрантите стана жешка политичка тема во Македонија, откако неколку британски медиуми објавија дека помеѓу Велика Британија и Македонија се воделе преговори за прифаќање на мигранти. Според британските медиуми, освен Македонија, согласност имало и од Косово, додека Босна и Херцеговина и Албанија, поради безбедносни причини, одбиле такво нешто.